Λοιπόν, εσύ το Ιεντόβερ, αυτό είναι ο νόβερ κρυμνό κανάλ. Δεν ασκασνία με ρούν, τουρ πάτα κάσα να μπρεκα και συντόπανε. И луѓе, значи, се облегува во мојата соба. Кај што може да видите, он ме тука воќе ше се ноѓат два ранци. Значи, ова е ранцот на мојот брат, ова е мојот ранец, кај што може да видите. Веднаш тука се наоѓа креветот на кој што спија мојот брат. И тука веднаш воќе ше имаме гитара, имаме тука некој хамер кој е на брат ми. Значи, ова гитара воопшто не ја користам, поќе стои тука како зукрас, бити не знам да свирам. Тук имаме некои пуначи, како што може да видите, некои кабли, такви некои глупости. И се префруваме сега на оваа страна. На оваа страна се наоѓа телевизор, тук имаме еден лепак, тук имаме две далјинска кои служат за овој телевизор. Тук имаме три фиоке кои што немаме ништо внатре. А потоа тука се наоѓа, тука имаме столче, на кој што најчесто стојат мои талишта кои ги користам за школа. Потоа тук имаме три шпила со карти, кој што можете, значи, со овие, значи, овие шпилови ги имаме користено за трикови со карти на нашиот канал. А овој шпил тука не го немам корисно, бидејќи не го користам многу, бидејќи е доста стар. А се играме тука, значи тука имаме некој безврска работа, имаме тука некој ножичи, скалпер. Тука имаме некој штетери, тука имаме книга по биологија, испод неја имаме некоја книга. Тука го имаме, тука е бумат, тука имаме некои карти, тука како што може видите, тука имаме монопол, некои ленјери, тука имаме два монополи, некои ленјери, мојата старо куќиште што беше, а потоа сега идеме на оваа страна. Тука имаме на тераса, како што може видите, тука се наоѓа мојот кревет, значи креветот кај што спијам јас, мојот шкаф кај што е тука. Тука е мојот шкаф, значи тука ми стоат листата, доле тука ми стоат книгите и тука имам некои безврска работи. А на оваа страна се наоѓа шкафот на мојот брат, како што можете, ова е негов цртеж Реал Мадрид, бити не ева за Реал Мадрид, што е како мене. А тука имам уште така, уште една слика. Тука него ми стоат книгите, тука имам уште некои работи. Па така да идеме сега на сетапот. Значи сетапот изгледа вака. Ќе почнем од згора, кај што имаме тука неколку делови, значи имаме таму на ключот, не знам колку се гледа, се убаво, имаме една тестатура. Тука имаме сега едно напојување 400 вати, значи доста слабо напојување, тука имаме еден рутер, два маус, имаме тука едни слушалки, имаме тука уште една тестатура. Потоа идеме се на овој дел, тука имаме некоја играчка, некој моторче, тука имаме два мауси. Овој маус работи, но овој маус, овој клик тука не му работи. Потоа тука имаме едни слушалки, како што може да видите. Тука имаме полица со филмови, некои програми, игри, како тука што имаме GTA San Andreas. Тука имаме еден тефтер, кој што запишувам некои програми за итирање, некои игри и такви работи. Тука имаме едни слушалки кои што ги користам доста ретко, бидејќи се доста неудобни, се доста мали. Тука имаме едно вакво залепено, не знам, ова брат ми го лепеше. Потоа тука имаме едно ова за цединја. Геймбрид, значи доста квалитетно и доста добро и доста ми служи. Тука имаме два звучници од страна, како што може да видите. Е маусот, иначе за маусот правевме ревју, па ако не сте го погледнале тоа ревју, погледнете го. Тука ни стои тестатурата, на кој што работам, иначе доста тестатурата е добра, не е ништо посебно, планирам некој да земам геймерска тестатура. Тоа од прилика тоа, иначе овој, не ви го покажав овој монитор, иначе не знам колку, мислам дека е 19 инча, ништо посебно, значи се служи однака. Значи луѓе, тоа е што за ово видео, кој се допадна, ставте лайк, шер, субскрајб, па ние се гледаме во наредното видео.